Обвинителството чека надлежните институции да им достават наоди за евентуално сторени кривични дела во врска со набавката на Министерството за здравство на вакцини од кинеската компанија Синофарм. По објавите во италијанскиот вестник Ла Верита дека здравствените власти се обиделе да ги набават вакцините преку сомнителна фирма посредник, пошто биле одбиени од Кина, од обвинителството за телевизија 24 велат дека со внимание ги следат информациите за процесот на набавка. Очекуваме надлежните институции до обвинителството да достават свои наоди за евентуални сторени кривични дела. Обвинителството, согласно своите надлежности, ќе ги даде необходните насоки, упатства и наредби на институциите во чија надлежност е откривањето на овој вид криминал. Доколку овие институции утврдат елементи на кривично дело, обвинителството ќе постапи согласно своите надлежности и ќе ги гони сторителите. Во едно обвинителството ја охрабрува јавноста, доколку има сознание за одредено кривично дело, истото да го во органите надлежни за прогон, кои се должни да постапат по пријавата и да се расчисти случајот. Случајот веќе започна да го истражува Антикорупцијската комисија, од каде порачаа дека се изненадени од неорганизираниот процес на набавка на вакцините од страна на власта. Од Министерството за здравство пак тврдат дека немало никакви пропусти од нивна страна. Она што го направивме е врз основа на сугестиите од страна на Кинеското Министерство за надворешни работи за промена на каналот на набавка, односно Кинеското Министерство не поврза директно со Синофарм. Останува неизвестно кога ќе пристигнат нарачаните 200.000 вакцини од Кина. Министерството за здравство се уште нема точен датум на пристигнување ниту за руските вакцини Спутник. Според најавите на здравствените власти Македонија, до крајот на март треба да добие помеѓу 20 и 25.000 вакцини на AstraZeneca преку Ковакс механизмот на СЗО, со што би започнала имунизацијата на населението. Во земјава досега стигна околу 11.000 вакцини, од кои 8.000 беа донација од Србија, а 3.000 ги набави државата од Русија.